Добар ден, почитувани, пред вас е најновата Телма амбуланта, како и секој петок емисијата ја реализираме во соработка со клиниката Жан Митрев. Во денешната емисија ќе зборуваме за остеопорозата која спаѓа меѓу 5 најчести хронични болести од која што страдаат 80% од повозрасните жени. Зошто се јавува оваа болест, на каков начин се диагностицира и зошто некои проценки велат дека во иднина се почесто ќе се среќаваме со ова заболување. Гостинка во денешната емисија е доктор Елена Пижула, специјалист по радиодиагностика од Жан Митрев клиник. Докторке, добар ден, добре ни дојдовте во Телма амбуланта. Добар ден, благодарам на поканата во вашата емисија и се надевам дека ќе одговориме на вашите прашања на една интересна и актуелна, секогаш актуелна тема. Така, повеќето од нас знаат дека остеопороза представува порозност на коските, односно намалена густина на коските. Што е точно остеопороза, еве да ни дефинирате, кои се причините кои што доведуваат до оваа состојба? Благодарам. Вака сега. По дефиниција, остеопорозата представува една прогресивна метаболичка болест на коските, која се карактеризира со намалување на минералната коскена густина, со губиток на калциум од коските, што доведува до намалување на цврстината на коските, се зголемува нивната фрагилност, а со тоа се зголемува и ризикот од настанување на скршеници. Остеопорозата уште ја нарекуваме тивка или нема болест, бидејќи почнува без симптоми, асимптоматски и за жал се открива кога веќе ќе се случи скршеница. Некогаш, како први симптоми може да се јават болки, хронични болки во коските, во зглобовите, во мускулите, меѓутоа не помислуваме на остеопороза како можна причина. Проценето е дека 8 до 10% од светската популација заболува од оваа болест, а се смета дека во следните 20 години бројот би се дуплирал заради самиот начин на модерниот живот со намалена физичка активност, како и начинот на самата исхрана, кои се клучни фактори што допринесуваат за развој на оваа болест. Така да болеста добива едни епидемиски размери и станува еден социјално-економски проблем. Сега, зошто коските ја губат цврстината, всушност зошто настанува остеопорозата? Коскеното ткиво знаеме дека во тек на целиот живот постојано е изложено на големи оптеретувања. За да може да го издржи тоа оптеретување, мора често да се преградува и обновува. Таа задача ја извршуваат клетки, наречени остеокласти и остеобласти, кои ги разградуваат старите оштетени делови на коската и изградуваат, создаваат нова коска. Тој процес на преобликување на коските е условен со интеракција на хормони, од кои најважни се паратхормонот, кој го лачат паратироидните жлезди, понатаму калцитонинот, кој го лачи тироидната жлезда, половите хормони, како што се естрогенот и тестостеронот, како и калциумот, како најважен минерал кој ја осигурува цврстината на коската и всушност нивната неравнотежа, нивниот дисбаланс неминовно доведува до губење на цврстината на коските. Така, сега некои велат дека, односно веруваат дека остеопорозата е директно поврзана со старењето, значи директна последица на староста. Вие сега појаснивте дека еден цел систем од хормони е вклучен во појавата на оваа болест, но дали и возраста исто така игра некаква улога? Секако, значи во појавата на оваа болест навистина е вклучен еден цел оркестар на интеракции на коскените клетки и хормоните, меѓутоа одговорот е точен, остеопорозата најчесто се јавува со тек на старењето, бидејќи коскената маса прогресивно се губи и тогаш зборуваме за една сенилна остеопороза. На квалитетот на коскеното ткиво во староста влијае количината на коскеното ткиво, на коскената маса во младоста која се достигнува помеѓу 20 и 25-та година од животот, како и степенот на минерализација.
така да колку е поголема коскената маса, толку е помала веројатноста за настанување на остеопороза и остеопоротични скршеници во староста. Сега фактори кои ја одредуваат количината на коскената маса и степенот на минерализација се како прво генетското наследство, значи кое е детерминирано. Со тоа генетско наследство се раѓаме. Полот, знаеме дека жените се повеќе загрозени од мажите. Исто така улога игра и етничката припадност. Значи се смета дека белата раса е многу посензитивна за разлика од црната раса кои се поотпорни на оваа болест. Понатаму, како што споменав, хормоните, внесот на калциум и витаминот Д во организмот, како и физичката активност која не смееме да ја заборавиме. Така, се почесто водиме седечки начин на живот, очигледно дека тоа остава последици врз нашето здравје од многу аспекти, меѓу другото и здравјето на коските засегнато, односно се јавува остеопороза. Докторке, да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешното издание на Телма Амбуланта на телефонскиот број 3076 677. Зборуваме за остеопорозата. Ке проговориме за ризик факторите кои што доведуваат до ова заболување, подетално за сето тоа, но исто така ќе опфатиме и кои се најдобрите начини за диагностика на болеста. Гостинка во емисијата која што ќе даде одговори на сите ваши прашања, секако и дилеми поврзани со денешната тема, е доктор Елена Пижула, специјалист по радиодиагностика од Жан Митрев клиник. Доктор, кајде да проговориме уште малку за последиците од остеопорозата? Стануваат ли коските покршливи, односно дали може да се случи да се скрши коска и без удар, односно без траума, односно да се скрши колк иако, да речеме, човекот не паднал, да се скрши во од или додека спие? Да, апсолутно, тоа е точно. Прво, заради зголемената фрагилност, пореметувањата во коскената микроструктура и поголемиот губиток на коскената маса кај остеопорозата, коските се многу почувствителни, дури и на мали незначителни трауми кои кај здрава коска не би предизвикале скршеници. Остеопоротичните фрактури впрочем така и настануваат, дури не предизвикуваат и нагла болка, туку се во вид на една хронична болка и нелагодност која може да се зголеми при одредено движење, затоа се случува и да случајно и да се откријат, например на конвенционална рентгенграфија. Остеопоротичните фрактури најчесто предилекциони места за нивно појавување се пршлените во вид на компресивни фрактури. Значи, што значи компресивна фрактура? Се намалува висинскиот промер, диаметар на пршленското тело, ние како што велиме краниокаудалниот диаметар. Исто така предилекциони места се колковите и подлактицата, кои кај постари пациенти се и причина за долготраен инвалидитет, а кај некој ради компликации за жал може да завршат и со несакан летален исход. Така, може да се каже дека всушност остеопорозата е причина за инвалидитет кај повозрастните лица и еве најдов некои податоци дека скршеница на колк предизвикана од остеопороза е присутна кај 1 од 3 жени и 1 од 5 мина мажи на возраст од 85 години. Ајде да проговориме сега и за ризик факторите подетално кои што може да доведат до остеопороза. Што е со менопаузата, докторке? Па вака сега. Со раната менопауза, да речеме, се повеќе жени влегуваат порано во менопауза. Така. Па вака, иако оваа болест не е резервирана само за понежниот пол, сепак најчесто се јавува кај жените во постменопауза и тогаш зборуваме за една примарна остеопороза. Зошто е тоа така? Во репродуктивниот период, кога нивото на естрогените во крвта е во нормални граници, жените се заштитени од пропаѓање на коскената маса. Тоа пак значително се менува во менопаузата поради наглиот пад на концентрацијата на естрогенот во крвта. Тогаш започнува постепено и неизбежно намалување на коскената маса. Генетската предиспозиција, овој процес може да го забрза и забрзано да доведе до патолошко намалување на коскената маса, односно до остеопороза. Кога пак остеопорозата ќе се јави како причина, како последица на други придружни болести, неадекватна исхрана, недостаток на физичка активност,
долготрајна примена на лекови кои предизвикуваат деминерализација на коските, тогаш пак зборуваме за секундарна остеопороза. Фактори на ризик кои всушност се важни за појава на ова заболување, кај возрастните е многу важно да се проценат, а тоа се следните. Раната менопауза, значи менопауза настаната пред 45-та година од животот заради наглиот пад на хормонот естроген, понатаму тешки хронични заболувања на гастроинтестиналниот тракт, ќе набројам некои од нив, како што се улцерозниот колитис, хроновата болест, состојби после гастректомии, исто така состојби после трансплантација на органи, ревматоидниот артрит, ендокринолошките заболувања, како што се заболувањата на тироидната и паратироидната жлезда, долготрајна примена на лекови, како што се антиепилептици, седативи, посебно кортикостероидите, доколку се употребуваат повеќе од 3 месеци, може да се јави, да почне еден процес на остеопороза, разредување на коскеното ткиво. Понатаму се спомнува и малата телесна маса и исто така е важна позитивна фамилиарна анамнеза. Доколку кај некој од близок член од семејството веќе боледува од остеопороза или пак има скршеница, како се здобил со скршеница како резултат на остеопороза. Понатаму штетните навики исто така се голем ризик фактор, како што се пушењето, прекумерна консумација на алкохол и кофеин, неадекватната исхрана, што значи неадекватна исхрана, дефицитарна со витамин Д и калциум. Исто така може да доведе до ова заболување. Така, се случува некогаш лицето да не биде свесно дека има остеопороза и да открие при случајна кога ќе се јави скршеница на коска од мала траума. Дали на рентгенска снимка, докторке, може да се забележи дека пациентот има остеопороза, кога ќе се направи снимка поради фрактурата на коската, да речеме? Да, тоа и го спомена всушност. Некогаш и остеопоротичните фрактури на прошлените се откриваат и како случаен наод. Значи ќе видиме на рентгенската графија дека прошленското тело е изменето во структурата и во големината. Значи има една компресија на прошленското тело и тогаш поставуваме сомнение дека можеби се работи за фрактура која настанала како резултат на остеопороза. Така, на дланките, да речеме, се гледа ли таква промена? Дали се гледа на дланките, на коските на дланките таква промена, доколку се снима? Дали има некаква промена во овие коски? Да, се гледа. Значи, најчесто, бидејќи спонгиозната коска повеќе е погодена од ова заболување, значи се гледа како едно зголемување на транспаренцијата на самата коска во спонгиозата, додека пак кортикалисот или кортексот на коската се истенчува, значи се гледа, како да кажам пластично да објаснам, како да е коската обколена со тенок молив. Така некако тоа би изгледало на една рентген графија. Меѓутоа, компресивните фрактури на прошлените не мора да бидат само причината за нивното појавување, не мора да биде само остеопорозата. Значи, тие може да се јават и како резултат на метастатско заболување на коските. Значи, треба да се направи диференцијална диагноза, да се анамнестички да се испита пациентот, да се види дали има коморбидитети, доколку се знае дека пациентот боледува од некое малигно заболување, треба и да се земе во обзир и тоа, и тогаш правиме дополнителни исследувања за да диференцијално диагностички расчистиме за што се работи, дали се работи за компресивна фрактура настаната заради остеопороза, што е нормално подобра опција. Така да, исто така можам тука да напоменам дека остеопорозата, освен како едно генерализирано метаболичко заболување,
може да се јави и кај пациенти после долготрајна имобилизација. Значи, кога ќе се скрши коската од трауматска скршеница, значи не остеопоротична скршеница, кога ќе мора да пациентот некое време да помине во имобилизација, значи да не се движи, тогаш еден дел од коската настанува така наречена инактивитетна остеопороза, значи дистално од промената, од фрактурата настанува една која е реверзибилен процес, значи кога пациентот повторно ќе почне да се движи, со нормални кога ќе има нормални физички активности, таа остеопороза брзо, значи се враќа коскеното ткиво во нормала. Така. Точно ли дека пациентите со остеопороза ја губат висината, понекогаш и до 15 сантиметри? Да, точно е тоа, затоа што 15 сантиметри, па не знам дали би било тоа 15 сантиметри, меѓутоа да се намалат во висина од 2,5 сантиметри, тоа може тогаш да поставиме сомнение дека се работи за остеопороза, бидејќи во тек на движењето, затоа што коската е поротична, значи повеќе е изложена на тие микротрауми што се случуваат во секојдневните нормални активности. Значи тие микротрауми поминуваат незабележени и тоа што ќе го забележиме е всушност намалувањето на висината, на телесната висина, и тоа е дури и спаѓа во индикации за да се направи едно остеодезинтометриско снимање, кога ќе приметиме, значи ќе воочиме дека на вистина пациентот или индивидуата се намалила за 2,5 сантиметри, да речеме, во последната година дена. Тоа нели не би требало во нормален процес да се случи ако не постои некоја одредена причина. Имаме двајца гледачи кои што очекуваат вклучување во денешната Телма амбуланта, да им дадеме простор да ги постават нивните прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ве молам, јас имав прво се лече од остеопороза со бомива, со години. Ми започна кичма многу да ме боли, јас немија се искри и кога однесо снимкот, кичмата, мислам, со лес, за никаде. Ми направија компјутерски снимак и ми најдоа втори прстен напукнат. Така. Значи имате вие долги години остеопороза, проблеми сега со рбетот, на снимка ви откриле напукнат пршлен. Предпоставувам прашањето е што понатаму. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Доктор Пижула, што советувате како радиодиагностичар? Па вака сега, доколку веќе не разбрав дали тоа како е откриено, дали е откриено на снимка, колку што разбрав, на да. снимка е утврдено, напукнување на пршленот. Напукнување на пршленот, добро, тогаш пациентот би требало да се јави на преглед кај ортопед или кај травматолог, така? Или пак доколку не е јасно, значи доколку не е јасно дали таа скршеница е настаната заради остеопороза, тогаш може да се направи и магнетна резонанца со контрастно испитување и да се види дали постои патолошка акумулација, односно со тоа може да откриеме на контраст во пршленското тело, со тоа може да откриеме дали се работи за акутна, значи настаната свежа скршеница, или пак се работи за една хронична работа која не е откриена навреме, или пак се работи за нешто како што напоменав, што не спаѓа во областа на дегенеративно оштетување, односно може да се работи за неопластична болест. Затоа треба да се направат дополнителни исследувања. Јас би советувала да се направи магнетна резонанца. Уште двајца гледачи очекуваат вклучување. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Повелете. Поздрав и среќна ви нова година. Ви благодарам и вам ви посакувам се најубаво во новата година. Овака да прашам докторката, јас страдам од остеопороза, имав скршеници пред 20 години.
Сега ја примам колку е корисна инекцијата Пролеа. Како рековте, која инекција? Пролеа. Пролеа. Да. Добро. Ми е препорација од дерматологија Лежев, доктор Лубинка, и сега не знам дали да продолжам на 6 месеца примам, сакам докторката да ми објасне колку е корисно на остеопороз. Ви благодарам за вклучувањето, само да појаснам дека денешната гостинка е специјалист по радиодиагностика, со незе детално ќе зборуваме сега за диагностиката на болеста, но еве, докторке, дали би можеле да дадете конкретен совет за оваа терапија? Јас, извинете, не слушнав за што се работи. Значи се работи за пациентка со која што долги години има остеопороза, која што имала скршеници пред 20 на години и сега и е даден совет да прими некоја инекција, ако не се лажам, Пролеа се нарекуваше. Дали бара совет за конкретната терапија? Вака сега, бидејќи јас сум специјалист по радиодиагностика, не би навлегувала во терапијата. За жал на ова прашање не можам да одговорам, понатаму би требало да се консултира господјата со ендокринолог, со ревматолог за понатамошна терапија и лекување. Така да тоа е што можам да Уште еден гледач ќе вклучиме. Се надам дека прашањето ќе биде во насока на диагностика на болеста. Добар ден. Добар ден. Си исклучил гледачот. Докторке, тука ќе пуштиме еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со денешната Телма амбуланта. Ќе ги објасниме начините на диагностика на оваа болест. За начините на кои што може да се диагностицира остеопорозата, денеска зборуваме со доктор Елена Пижула, специјалист по радиодиагностика од Жан Митрев клиник. Докторке, која е најсоодветна метода која што се применува при диагностика на оваа болест? Вака сега, раната диагноза е значајна како заради масовноста на заболувањето, така и заради спречување на сериозните компликации и последици, како што се фрактурите, како што набројав на прошлените, фрактурите на колкот кои предизвикуваат долготраен инвалидитет. За рана диагноза е достапна сигурна и прецизна диагностичка метода која представува и златен стандард за диагноза на остеопорозата, а тоа е остеодезинтометријата или дексаскен, што значи дуална рентгенска абсорбциометрија и се базира на ниско енергетско Х зрачење. Конкретно, во нашата клиника снимањето го правиме на апарат Hologic, кој е последна генерација, и со дексаскенирањето ја мериме минералната коскена густина, односно квантитетот на коските. Инаку посебна припрема за ова снимање не е потребна. Снимањето трае кратко, многу кратко, помалку од 5 минути, не е инвазивно, безболно е, а дозата на зрачење што ја примаат пациентите е навистина минимална. Стандардно се снима левиот колк и пределот на лумбалниот рбет од првиот до четвртиот лумбален пршлен. Доколку постојат претходни операции на рбетниот столб или пак истиот е значително дегенеративно променет, тогаш правиме модификација на ова снимање, ги снимаме двата колка и подлактицата. Резултатите од мерењата на коскената густина можат да се изразат како отстапувања од средната коскена густина на млади здрави особи од 20 до 40 години и тоа се нарекува Т-скор, или пак отстапување од вредностите на коскената густина која одговара на истите старосни години кај здрава особа и тоа се нарекува Z-скор. Нашиот современ апарат поседува уште две помошни алатки кои ни помагаат во одлуката кога треба да започнеме со терапија преку калкулација на факторите на ризик. Тоа е фрак-скорот, кој го калкулира 10 годишниот ризик од појава на скршеници и големи остеопоротични фрактури, и другата помошна алатка, тоа е ТБС алатката, која врз основа на веќе направениот дексаскен не запознава и со квалитетот на коската. Инаку, ова снимање го прават едуцирани технолози,
кои го позиционираат пациентот. Прво, пациентот лежи на грб со нозете свиткани во колената под прав агол и така се снима рабетниот стол. Понатаму со блага ротација на колкот кон внатре се снима колкот. Така, имаме гледач на линија кој што сака да постави прашање на денешната тема. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав за водителката и до докторката. Ви благодарам. Повелете. Јас од остеопороза веќе цела година сум во постела. Дали ќе се потполни ако случај да некои лекови ги пиеш нешто калциум, магнезиум и D3? Така. Кои други лекови би можело да се искористат за за подобрување на остеопороза? Така, и вашето прашање поврзано во однос на терапијата поврзана со остеопорозата. Доктор Пижула, каков би бил вашиот совет со оглед на тоа дека вие зборувате од аспект на радиодиагностика во денешната емисија? Значи, повторно, пациентката ќе упатите на ендокринолог? Па да, не би навлегувала во терапијата за остеопороза, можам да зборувам за превенцијата, значи кои дози се препорачуваат за превенција на остеопороза, на внес на витамин D и калциум, меѓутоа за терапевтски дози, значи тие се поголеми дози, не би навлегувала да ја коментирам. Така. Мислам терапијата. Еве на гледачката една информација дека наскоро ќе имаме една емисија која што ќе биде поврзана со терапијата и остеопорозата, така што следете нередовно и ќе можете да ги добиете и советите поврзани со конкретно вашето прашање. Докторке, во кој случај препорачувате некој да ја направи оваа метода на снимање на густината на коските за да се утврди остеопороза? Па вака, препорака е да се направи дезинтометрија кај сите жени што се постари од 65 години и мажи постари од 70 години. Потоа жени во менопауза кои имаат најмалку еден фактор на ризик, тоа се факторите на ризици што веќе ги набројав. Понатаму секој кој се здобил со спонтана фрактура, значи фрактура која е настаната на мал незначителен напор. Понатаму особи, како што споменавме, зборевме за тоа, чија висина се намалила за најмалку 2,5 сантиметри. Ако постои сомнение за остеопороза врз веќе направена рентгенска графија, и тоа веќе го искоментиравме, како и особи кои се на подолготраена терапија со кортикостероиди повеќе од 3 месеци. И кај тие особи се препорачува да се направи ова снимање. Сега има ситуации каде што не треба да се направи. Така, значи има и пациенти кои што не може да го направат ова снимање? Кои се тие? Значи, како апсолутна контраиндикација е бременоста, нели, заради самиот факт што дексаскенот користи рентгенско зрачење, и исто така пациенти кои од неодамна имале снимање со користење на контрастни супстанции или пак примаат радиоактивна терапија. И тие пациенти треба да се одложи ова снимање додека не се на некој начин организмот од овие супстанции ослободи, за да добиеме правилни резултати на коскената маса. Исто така сакам да напоменам дека снимањето со калциум, на делот на снимањето, калциум суплементите не треба да се земаат, бидејќи има многу пациенти кои веќе ја лекуваат остеопорозата, па се под терапија или примаат континуирана терапија со калциум суплементи, на денот или 24 часа пред ова снимање треба да го одложат земањето на калциум суплементите, да не би влијаело на вредноста на коскената маса. Така, значи дезинтометријата е всушност златен стандард при диагностика на остеопорозата. Така. И сосема... Да, повелете? Да, тоа сакав да прокоментирам дека остеопорозата исто така може и да се превенира, да се спречи, нели да се делува. На каков начин? Што може да се направи? Да. Треба ли да конзумираме храна богата со калциум, да пиеме витамин D, магнезиум, така, да се движиме? Значи,
Остеопорозата може, како што напоменав, да се спречи, да се забави нејзиниот развој и да се лечи. Превенцијата, меѓутоа, мора да почне уште во раното детство со редовна и правилна исхрана и со редовна физичка активност. Понатаму треба да сме свесни за избегнување на штетните навики како што се пушењето, алкохолот, кофеинот, правилна исхрана која подразбира препорачани дози на калциум и витамин D. Значи се смета дека витамин D дневна препорачана доза е 400 до 800 интернационални единици, а за калциум околу 1200 милиграми дневно. И нормално благовремено мерење на коскената густина кај сите кои се во ризичната група. Сега, како што нагласив, значи превенцијата започнува уште во раното детство со цел да се достигне пик на коскена маса до 35-та година од животот и така да се спречи развојот на остеопороза во старосната возраст. Доколку па веќе е дијагностицирана остеопорозата или пак остеопенија, тоа заборавив да го споменам, дека е помал степен на разредување на коскената густина, основно е да се делува на спречување на понатамошната прогресија на болеста, а тоа се постигнува со адаптирана физичка активност, која представува индивидуално прилагодена физичка активност како спрема психосоматските можности на индивидуата, така и спрема животната возраст, со цел да се одржува цврстината на коските и да се намали можноста од појава на скршеници. Значи, адаптираната физичка активност е различна за мажи и за жени во различна старосна возраст. Значи, треба да се внимава и на количината на физичката активност кога спортуваме. Не треба и со тоа да се претерува. Имаме гледачна линија, верувам дека имаме време да го вклучиме. Режија, 3 минути, во ред. Ајде да го слушнеме неговото прашање. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас сум од Струмичко, сакам да се информирам до вас, нешто до докторката. Имам болки на врато горе, как се виката, последниот прешлен. Добра. Од ребето, веќе 2-3 месеца и бех кај матишњо, ми кажа реома, а ствари тие лекове што ги даде, она ништо фајде, не може да видам. Са ми даде за снимање, да видят дали е некои шипове и дали е нешто друго. И докажаа дека не е шипове, него магнетна резонанца да се прави. Така. Тој ќе ми каже доктор, дали да одам или не? Дали да правите магнетна резонанца за болка во грбот за да се постави дијагноза? Горе во вратот. Во вратот, така. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Доктор Пижула, што советувате? Па вака, ако веќе е направена конвенционална рентгенграфија, значи на вратниот дел од ребетот, тогаш советувам да се направи магнетна резонанца, бидејќи можеме да добиеме поголеми податоци дали се работи за некоја скршеница на вратот или пак се работи за дискус, значи може да се работи за дискус хернија и така дегенеративни други промени, значи многу поголеми податоци може да ни даде магнетната резонанца како метода. Докторке, магнетната резонанца дали има зрачење или нема? Бидејќи некои се плашат од самото зрачење, дали магнетната резонанца зрачи или не? Не, магнетната резонанца не се базира на рентгенско зрачење, така да во тој аспект е сосема безбедна метода, само што самото снимање, за разлика од имиджинг методите што користат рентгенско зрачење, малку по-долго трае снимањето. Така. Значи повеќе, Ви благодарам. Повелете. Тоа што ви благодарам и на вас за поканата во емисијата, за разговорот. Така, ви благодарам за сите информации кои што ни ги овозможивте и ни појаснивте зошто дезинтометријата е толку важна при дијагнозата на остеопорозата и зошто е важно навремено и во раната фаза да се открие оваа болест. Почитувани, ова беше се во денешната Телма амбуланта. Доктор Елена Пижула, специјалист по радиодијагностика од Жан Митрев клиник, беше наша денешна гостинка. Се гледаме секој работен ден
во 13 часот и 45 минути на телевизија Телма. До гледање.